Јува е само едно од темите за кои што утрово зборуваме. Гласно од тоа го правиме во насока на промени, подобри и услови за живот за сите нас се разбира. Наредната тема исто така бара гласно говорење. Ја утвара колегата Бранко Чупески на второто линковско вклучување. Само вклучени во системот, румите може да придонесуваат за себе и за близките, дотолку повеќе сакаме да говориме за необходноста од нивна инклузија во обществените процеси. Бранко, ти ги имаш информациите. Кристина, добро утро уште еднаш, добро утро за гледачите, добро утро колеги од студиото и од режијата. Не само ромите, инклузија на сите луѓе во општеството и во општествениот живот, сегрегација и апартхејди во денешно време се незамисливи во однос на тоа како треба да се живее модерниот и современиот живот кој што го пропагираме и кој што се трудиме да го достигнеме, врвот на животот, живот во кој што секе тече како мед и млеко и ќе нема обесправени, особено луѓе, во ова обштествено живење. Заедно сме со Марија Сулейманова од Ромалитико и со Елвис Мемети, советник во кабинетот на премиерот по ова прашање. Добро утро, Марија. Добро утро, Елвис. Зборуваме за Берлинскиот процес. Денеска ќе се одржи состанокот на министрите по ова прашање, па ќе ни ги кажеш деталите на почетокот на разговор. Денес Република Северна Македонија под покровителство на Министерството за социјална политика со значителна поддршка од отворено општество Сорос Берлин. Ние сме домачини на министерскиот состанок кој што се одвива во рамките на Берлинскиот процес и пред се по усвојувањето на Познанската декларација во 2019 година. Во 20-та година се одржа првиот министерски состанок. На овој состанок се очекува да се разговара за битни прашања во однос на процесот на следење на имплементација на Познанската декларација, кои што се прифатени од лидерите на земјите од Западен Балкан, вклучувајќи прашања од областта на образованието, домувањето, вработувањето, дискриминацијата или антициганизмот, како и сегменти кои што се поврзани со зголемувањето на буџетската поддршка во имплементацијата на стратегијата за инклузија на роми. Нашата земја има што да пренесе и во регионот и во Европа, особено во значени позитивни пракси. Во сферата на домување имаме значени резултати во кои што можам да кажам дека негдека околу 5 милиони евра со поддршка од буџетот од Министерството за транспорт и врски, од Министерството за труд и социјална политика, но и значителни средства од донаторската заедница пред се Европската унија и УСАИД, тоа е со имплементација на граѓанскиот сектор, имплементираме значени проекти во областта на домување, поврзани со легализацијата, подобрувањето на условите за живот. И сега тука морам да спомнам дека имаме и значени предизвици на кои што ќе се дискутираат на овој министерски состанок, особено од аспект на домувањето, процесот на легализација и забрзување на темпото од страна на локалните власти мора да продолжи во нашата држава, заради тоа што имаме информации дека многу предмети взводност на легализирањето на домовите за ромската заедница се уште во фиока кај општинските власти. Имаме значени резултати кои што ќе ги пренесеме во сегментот на образование, затоа што предничиме во однос на бројот на ромски студенти, меѓутоа имаме и предизвици поврзани со вистинското вклучување на сите деца на училиште. Оти факт е дека најчесто општините, градоначалниците, директорите на училиштата знаат да прават одредени ограничувања во однос на пристапот на училиште на сите деца. Ќе зборуваме за конкретно за секое прашање. Предходно со Марија. Марија, Ромалитико е организација која што работи на терен, која што има непосреден контакт, која што има канцеларии, која што е отворена за ромите да дојдат, да си ги кажат проблемите и потоа да се обидеме заедно сите, нели, да ги решиме овие проблеми. Во каква ситуација сега се наоѓаат ромите во Македонија, она што го имате како сондажа од досега сработено? Па така, како што напомена и советникот, покренили владата што ги имплементира своите активности, така и невладиниот сектор во кога станува збор за ромите има голем удел
во подобрување на состојбата на ромите во државата. Конкретно Ромалитико има повеќе проекти кои што ги имплементира, финансирани од УСАИД, исто така финансирани од Советот на Европа, кој што активно се работи во последните неколку години. Особено морам да ги споменам секако инфраструктурните проекти кои што се случуваат низ државата. До сега имаме реализирано околу 20 проекти, локални проекти, кои што повеќето се за реконструкција на улици, за бетонирање на улици, меѓутоа и други инвестиции кои што се побарани од страна на ромската заедница. Значи, битно е да се напомене дека ова е процес на инвестирање кој што претходно бил консултиран со ромската заедница. Како што кажавте и вие, имаме 17 канцеларии из државата, каде што ромската заедница доаѓа секојдневно. Таму се нудат сервисни услуги за остварување на права, меѓутоа и подршка во развој на бизнисите, како и подршка во намалување на бројот на невработени лица, заедно со мерките кои што се нудат од страна на АВРСМ. Меѓутоа, Ромалитико е активно и во делот на јавни политики, и во делот секако на реализацијата на стратегијата за роми, затоа што сите активности кои што се вршат се токму нели за реализација на оваа стратегија и определбата кој што ја определбата која што ја има државата за да се подобри заедницата. Тоа се локалните акциони планови кои што се донесени од страна на општините, меѓутоа и националните акциски планови кои што чекаме да се донесат во следниот период. Исто така битно е да се напомене дека 97 лица, исто така како дел од програма на Ромалитико, се здобија со диплома за завршено основно образование. Ова го видовме како потреба, за да може овие лица да се вклучат токму во мерките од АВРСМ, за да може да искористат некои од овие мерките и да може, нели, понатака да се вработат. И исто така во нареден период ќе се работи поактивно на зајакнување на лидерство. Например, во следниот период исто така ќе биде отворена и конкретна програма за лидерство за жени. Со еден збор, ако ве праша некој, со оглед на тоа дека сте на терен, постојано, дека канцелариите се отворени, кој е најголемиот проблем на ромите во Македонија? Досега како еден од најголемите проблеми се спомнуваше проблемот со лицата без документи. Меѓутоа, активно се работеше во претходниот месец и пол на решавање на оваа проблематика. Искрено, ние очекуваме овој проблем да биде решен до крајот на годината, со тоа што очекуваме лицата да добијат и државјанство и делот оние кои што не можат да добијат државјанство да го регулираат својот статус. Значи, тоа не е приоритет, исто така тоа е и приоритет на државата. Искрено се надеваме дека тоа успешно ќе биде реализирано. Значи, тоа е еден проблем, меѓутоа како што напомена и советникот, палетата е широка, пред се однесува на инфраструктура, на кој што проблем работиме и ние, меѓутоа на урбанизација, легализација на нивните домови, затоа што сметаме дека нели таа сигурност и безбедност која што се добива со имање на нели еден дом и цела таа сигурност е најбитна. Исто така морам да напоменам дека Ромалитико лобираше во претходниот период и за донесување на измени на закона за живеалиште и престојувалиште и лична карта, затоа што ние имаме и лица кои што поради нивната состојба со немање на адреса не можат да добијат лична карта за да може да остварат некое право. Така да ги чекаме и тие измени. Да се надеваме дека овој горлив проблем многу скоро ќе биде решен. Почнавме со советникот, ќе го завршиме ова линковско вклучување со советникот. Западен Балкан се состанува, Западен Балкан разговара за проблемите. Дали ромите само во Македонија имаат проблеми? Драго ми е прво што во рамките на Берлинскиот процес, кој што дава и стимулира регионалната соработка во однос на решавање на конкретни прашања, особено во процесот на проширување, вклучено е прашањето за интеграцијата на ромите. И во тој контекст е и Познанската декларација. Не се соочуваат само ромите со проблеми во Република Северна Македонија, него тоа е и регионален проблем и затоа и всушност ова соработка, а и Познанската декларација, која што се однесува на конкретни теми од областите за кои што е потребно дури и регионално залагање во процесот на решавање на сите овие значајни сегменти. Го слушнавме невладиниот сектор, да го слушнеме владиниот сектор
имали напредок, имали резултати од тоа што се случува на оваа тема? Јас кажав дека навистина особено на Република Северна Македонија има и тоа како позитивни примери во имплементацијата на стратегијата на ромите. Имаме државен буџет во сите области од ресорните министерства некаде околу 1 милион евра. Имаме значителна донаторска поддршка која што изнесува негде околу 4 милиони евра и тие се средства или конкретен буџет кој што оди во насока на подобрување на животот на заедницата во сите области. Меѓутоа, тука тоа е секако поврзано и со значителните реформи кои што ги спроведуваме во рамките на овој процес и подобрување имаме во процесот на домување, во процесот на образование и вработување. Кои министерства се вклучени во Вклучени се сите 4 релевантни министерства: Министерството за здравство, Министерството за труд и социјална политика кој што го координира целиот процес, Министерството за транспорт и врски и Министерството за образование и наука. Задоволни ли сте од она што е како резултат до сега? Да, очекувам овие заклучоци од министерството. Секогаш може подобро, нели? Секогаш, до сега, дали сте задоволни? Апсолутно така. Тоа и всушност денешниот состанок во кој што се ќе се разговараат препораките и заклучоците и предизвиците како понатаму, за кој што очекуваме да бидат усвоени во Берлинскиот самит кој што ќе се одржи во Тирана во октомври. Има простор за подобрување заради тоа што процесот на маргинизација кој што се случуваше во Република Северна Македонија на ромската заедница сите изминати години е процес и пат кој што треба и понатаму да вложуваме, затоа што потенцијалот е навистина значен. Ево ви благодариме, Марија, благодариме за минутите одвоени ова утро и со секој следен пат кога ќе се среќаваме нека биде се подобро и подобро. Благодарам. Почитувани гледачи, Кристина, тоа беа Елвис Мемети, советник во кабинетот на премиерот, и Марија Сулейманова од Ромалитико. Зборувавме на тема инклузија на ромите во македонското општество. Едноставно, Македонија е општество во кое не смее да има луѓе кои што се запоставени, не смее да има луѓе кои што се дискриминирани. Ние сме една мала прекрасна земја во која што може и треба и на крајот мора сите да живееме заедно. Па кога веќе мора да го направиме тоа да биде најмодерно и најубаво на светот. Кристина?